Ние немаме систем за управување со отпад. Ние моментално собираме отпад и го фрламе на Буково. Толку. Доколку, а всушност треба да започнеме со примарна селекција, поточно веќе и се започнува во одредени делови од градот, да собираме репроматеријали за рециклирање, да ги одделуваме фракциите кои што можеме да ги употребиме, значи, стакло, пластика, органски отпад, метал, електронскиот отпад, текстилниот отпад и така натаму. И само оно што не може да му се даде да се искористи натаму, треба да оди на ѓубриште или на таа регионална депонија. Е сега, тој систем за управување со отпад регионален, така е, се направени пресметките, уште пред деценија и повише, деценија и пол, дека ние не произведуваме толку многу отпад како држава, иако изгледа, затоа што целиот е по планини, по реки, да, навам натам, изгледа дека многу ѓубре имаме, сепак ние сме малку луѓе, не произведуваме толку многу отпад и не е исплатливо да секоја општина сама за себе започне да управува со отпадот. Затоа се поделени на региони. Нашиот југозападен е во комбинација со пелагониски. И во него се 18 општини, кои што треба да покриваат една регионална депонија, која што треба да се изгради во Мегленци. И треба да веќе многу наскоро да се започне со реализација на тоа.